Сдруженијето на граѓани за нас се работи и Центарот за слобода цивил преку заеднички настанки ги едуцираат граѓаните за нивните права при изборните процеси, како и за нивните човечки слободи и права. Во рамките на проектот Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки ќе биде представен информативно едукативен материјал како во видео формат, така и во живо, кој ќе се однесува на обезбедување на услови за слободни избори во 2016 година. Организаторите најавуваат дека ќе има и отворен микрофон преку кој сите посетители ќе имаат можност да ги искажат своите мисли и информации и да ги споделат со јавноста. Исто така ќе биде организирана и фотопетиција преку која сите што ќе се фотографираат ќе испратат порака за слободни избори. Ние како организации ги согледуваме состојбите на теренот и особено Цивил како организација која ги наблюдува изборните процеси веќе подолго време. Забележуваме дека во Македонија се уште нема доволно простор ниту време да се подготват слободни избори во земјата. Затоа ние се обидуваме што е можно повеќе и по-конструктивно да влијаеме на целиот процес и да придонесеме колку што можеме повеќе за јакнење на јавната свест кај граѓанките и граѓаните за нивните права во изборните процеси, за гласачкото право, меѓутоа и за човековите права и слободи воопшто. Согледуваме дека политичките елити повеќе изгледа барем дека се грижат повеќе за политичките поени во еден жесток предизборен циклус во едно време на политичка криза, отколку на вистина да обезбедат слободни избори. Заради тоа останува на нас, граѓанките и граѓаните, да се обидеме да помогнеме што е можно повеќе во тој процес. Останува на нас, граѓанските организации, каква што е и за нас се работи, да придонесеме кон едукација и кон одбрана на гласачкото право на луѓето. И заради тоа се обидуваме овој настан да го направиме што е можно побогат со содржини, со информации. Од Сдруженијето на граѓани за нас се работи ги покануваат сите граѓани и нивни поддржувачи да бидат дел од настанот. Ние како организација за нас се работи сметавме, препознавајќи нивната работа во минатото, за она што тие го работат во врска со изборите, односно слободни избори за слободни граѓанки и граѓани, сметаме дека во овој процес и во овој период не смееме да седиме настрана, туку мора да го ставиме цел наш капацитет во промоција и во она што значи слободни избори за слободни граѓанки и граѓани. Настанот преку кој за нас се работи и Цивил заеднички ги едуцираат граѓаните за нивните права при изборните процеси ќе се одржи в сабота со почеток во 12 часот во магазата.